Устинските уци и основач на учелничкото монаштво. Неговиот спомен се празнува на 17. Односно 30. Јануари. Решил да трне по патот Божи, но најнапред сакал да се сгрижи за својата помала сестричка. Така е предел на чување и грижа кон калугерките. Воен оставил дел од имотот за незините потреби, а остатокот од својот имот го раздал на сиромаси и тргнал по патот Божи. Најнапред се населил во близина на градот, во една пештера во близина на еден старец, кого го подржавал во се. Воено работел и со парите што ги заработувал ги употребувал секој па за хранење на сиромасите. Тука живел едно време, се додека не посакал да се одвои сосема на страна во една пештера и започнал да живее вистински христијански живот со секакви подвизи, односно да му угодува на Бог. Тука ги доживеал може и најтешките моменти и искушенија. Така да често пати кога паѓал во искушенија, се повикувал кон Бога и Бог секој пат му помагал. Заминувањето на преподобниот Антонио од светот не било одеднаш, туку постепено. Се прославил со своите подвизи, што го нарекувале Божји пријател. Започнува да биде голем духовен отец на многу пустиници и на многу ученици. Неговото стадо било многу големо, а пустината околу Нил заживеела со многу отшелници, но и луѓе кои што живееле заедно во монашкиот живот. 70 години бил Свети Антони во пустината и се подвизувал кон Бога. А Свети Антони останува во гората и живее до 106-та година. Се упокојува во 356-та година по Господ Иса Христа. Неговиот гроб не се знае, бидејќи таква порака оставил на своите иноци, оние кои што се грижеле. Да, не се знае неговиот гроб. Упокоен и затоа е наречен гол велики, затоа што сварно велики се неговите, големи се неговите подвизи пред Бога и пред луѓето и Господ е примил неговата душа во Царството Божие. Оте Сашко, осем ова убава предание, дали имаме некои обичаи поврзани со овој празник или пак само се празнува имен ден на оние кои што го носат името Антонио Антонија? Некои си имаат и слава Свети Антони, бидејќи е нивен семеен заштитник, а некои си го носат името. Значи сите оние што би носат името Антонио, Тони, се сушност луѓе кои го носат името на овој голем подвижник. И обично луѓето тогаш си доваѓаат во црква, си кршат лепче за здравје. Лепот е символ на Господ Исус Христа, но секој пат во чест на Бога, преку прославувањето на светителот. Како што светителот Антони го прославил Бога, така ние во ликот на светителот, почитувајќи го Свети Антони, го славиме Бога.